Невнимателен старт на одбраната на Брегалница, таму некаде на работ на 16-седникот, меѓутоа можеби еден чекор внатре. Судијата Димитар Мечкаровски покажува на 11 метри. Пенал за екипата на Силекс. Да видиме, Недељковиќ во левиот агол, односно во десниот агол, а на спротивната страна Матија Кобетик. 1 спрема 0 за Силекс. Здравков. На мал простор. И ова е неверојатно. Груб старт. Фаулиран е Јовановски. Да видиме што ќе покаже судијата Мечкаровски. Директен црвен картон за Џонов. Навистина невнимателен старт, таму каде што не требаше, немаше ниту потреба за сето тоа. И црвен картон за Џонов. А фудбалерите на Силекс, еве сега повлекува Недељковиќ. Еден на еден е со Костов. Притрчува таму. И 2 спрема 0. Неверојатно. Дали сонцето му посмета на Кобетик или пак едноставно не очекуваше ваков удар, како и да е. Тимевски со одмерен удар му ја запечати судбината, им ја запечати судбината на Брегалница, 2 спрема 0. Со 10 фудбалери Силекс успеа да ја потврди.